Поранешниот голман на Тетек Слюботен Црвена Звезда и други фудбалски клубови од поранешните југословенски простори Душан Томиќ почине на 58 годишна возраст. Тој беше херој на навивачката група Војводина Тетекс, каде што бранеше во единствената сезона, кога тимото Тетово беше член на првата лига на поранешна Југославија. Томиќ работеше и како тренер на голманите во тимот на Лјуботен, а од 2001 година замина во Кина, каде беше тренер на голманите во Пекинг, во клубовите Шенжен и Гвижу. До пред 6 месеци тој се разболе. Неговиот погреб ќе биде во понеделник во Рума, Србија. Во сообраќајна незгода кај утрово се случи на автопат од Скопје Тетово, животот го загуби 40-годишниот Александар Димчевски од Тетово. Сообраќајката се случила во периодот помеѓу 6 и 8 часот, во близина на бензинската пумпа 7 браќа. Загинатиот управувал со моторно возило марка БМВ, изгубил контрола и излетел од патот. По сообраќајната незгода судска медицина ја констатирала смртта на лице место. По наредба на јавното обвинителство, телото на починатиот е предадено за обдукција. Надлежните имат извршен увид и работат на утврдување на причините за сообраќајната незгода. Во 17-годишно момче од гостиварското село Ѓурѓевиште се здобило со скршеница на клучната коска откако изминатата ноќ врзне го додека одел пешки на летало и го удрило возило Смарт, управувано 22-годишен тетовец, информираше портпаролот на СВР Тетово Маријан Јосифовски. Сообраќајната незгода се случила изминатата ноќ 10 минути по полноќ на булеварот Илинденска во Тетово. Повредениот пешак со друго возило веднаш бил префрлен во Тетовската клиничка болница, кад било утврдено дека има скршеница на клучната коска и по укажаната лекарска помош тој бил задржан за натамошно лекување. Во незгодата Смартот удрели во паркиран автомобил Opel Vectra, собственост на 32-годишен тетовец. Полицијата извршила увид и според првичните информации причина за сообраќајката е пребрзо возење, а вкупната материјална штета се проценува на околу 30.000 денари. Околу 60.000 денари биле одземени од двете цркви во манастирскиот комплекс во Лешок во текот на изминатата недела, за што се сомничат 4 лица, информираше портпаролот на СВР Тетово Маријан Јосифовски. Случајот бил пријавен вчера околу 11 часот и 30 минути од страна на 35-годишен вработен во манастирскиот комплекс, при што било утврдено дека во периодот од 16 до 22 април, тогаш непознати сторители влегле во црквата Свети Атанаси и од фиоки во пангарот и иконите во црквата одзеле поголема сума пари, како и голем клуч од старата црква Света Богородица, каде на неколку пати во периодот од 17 до 22 април било влегувано исто така одземано пари од фиоките на пангарот и иконите. Полицијата извршила увид при што било утврдено дека вкупната сума на одземените пари е околу 60.000 денари. Истиот ден околу 14 часот во манастирската црква Свети Атанаси биле затекнати двајца малолетници од селото Непроштено, едниот на 15, а вториот со нецели 16 години, како одземаат пари оставени од верниците, пошто вработените ги пријавиле во полиција. Двајцата малолетници во присуство на нивните родители биле приведени и по разговорите со нив биле пуштени. Тетовската полиција располага со сознанија дека во кражбите на парите од манастирските цркви во Лешок учествувале уште две лица од Тетовско, а од страна на член на семејството од едниот осомничен пронајден е стариот клуч од црквата Света Богородица што е вратен во манастирскиот комплекс. Дел од одземените пари се пронајдени и другите две лица ќе бидат повикани на разговор во полицијата за целосно расчистување на случајот. Објектот на Основното училиште Братство Миѓени на спортскиот центар во Тетово денес е побогат со урбана библиотека. По повод меѓународниот ден на книгата 23 април беше монтирана поставка во која учениците оставаа своја омилена прочитана книга, а имаа можност да изберат некоја од веќе оставените книги. Денеска нашето училиште има чест да ја прими донацијата под наслов «Јас подарив книга», што за нашето училиште представува многу важен настан, бидејќи идејата на самата
на самиот проект, односно и сите релевантни фактори кои што не избраа нас како училиште, кои што ни представува чест, е да секој дете прочита книга и ја остави прочитаната книга за да ја прочита неговото другарче. На тој начин нашето училиште го одбележува овој голем светски ден на книгата, односно нели знаеме дека светскиот ден на книгата 23 април е денот кога Мигел де Сервантес и Вилјам Шекспир се починати на ист датум и во светски рамки се прославува и особено ни е важно овој момент што ќе го одбележиме на овој начин во училиштето. Кога технологијата и компјутерите земаат голем замав кај учениците, ќе ги поттикнеме учениците да се вратат на читањето на книги, со кој што ќе се подобрат нели нивните читачки способности, усвени способности, бидејќи знаеме дека читањето на книгата исто како физичкото воспитување за телото, читањето на книгата е вежба за умот и поттикнување на мисловните процеси кај учениците. Имамо чест ми како училиште, осрамна на градоначалничка тетола господја Теодора Рифи, дека нашето училиште е предвидено за мобилен библиотека. Стварно се гордем на тоа, дека кај граѓаните, посебно и кај ученици, ќе се расте свесноста, дека го назначивте вие мрдање со прст, стварно ќе го мрдат со прст, свесноста дека книгите ќе ги стаат и ќе отрнат книгите од тука, им верувам дека полека-полека ќе се озголим. Другата година, мислам, чини ќе озголемам ове како библиотека. Сигурно ќе бидете вие сведоци, па и ми сведоци, заедно со родители, со наставници, дека нема да ја чепка, да ја бранат, дека мислам на тоа дека идемо према свесноста на ученици, на родители, на наставници. Мали библиотеки од денес ќе стојат на две места во Средното училиште 7 март и во Основното училиште Братство Миѓени. На овој начин ќе се подкрева свесноста на учениците за важноста на читањето книги, но и ќе се разгорува нивната желба да позаимат некоја од книгите и да ја прочитаат. Се работи за еден многу важен настан за нас. Поради фактот дека се случува на меѓународниот ден на книгата и меѓународен ден на авторските права. И ние одбравме да во училиштите дворови да поставиме мобилни библиотеки, со цел да книгата биде повеќе на пред дофатот на децата, да биде пред очите на учениците, со тоа што да се зголеми и свеста на поголема мерка на читање на книги. Се надавам дека овие активности ќе го зголемат и свеста на читање на книгата од помала најрана возраст и со тоа ќе имаме едно поразвиено општество. И јас подарив книга е наречена акцијата во која денес беа поставени два пункта за донирање и размена на книги во Тетово. Настанот го организираше Младинскиот образовен форум Тетово заедно со иницијативата Мрдни со прст и Националниот младински совет на Македонија со цел да се одбележи Меѓународниот ден на книгата 23 април. Целта на самата иницијатива преку јавните библиотеки е секој заинтересиран човек да може да остави своја книга која што има прочитано, а истовремено се остава можност на друг заинтересиран млад човек да ја земе таа книга и истата да ја прочита, а на тоа место да остави друга книга која што тој претходно ја прочитал и може некој друг да ја земе и да ја прочита и повторно да ја врати во јавната библиотека. Целта на самиот настан е потикнување на читањето на книги помеѓу младите, разменувањето на книги. Иницијативата се спроведува од страна на Младински образовен форум во рамките поддржана е од страна на Националниот младински совет на Македонија во рамките на иницијативата Мрдни со прст, која што има за цел подигнување на јавната свест за различните можности за општествени промени кои се во доменот на секој поединец, како и да се понудат идеи и можности за придонес кон специфични активности во рамките на заедницата во кои граѓаните може да се вклучат поединечно и колективно. На настанот се делеа и флаери со мотивирачки пораки од познати писатели за тоа колку книгата е важна. Поделбата и раскараноста ке македонскиот народ поради политички причини и идеологии. Синоќа беше реално отсликана преку театарската представа Европијани од српскиот драмски писател Миролјуб Недовиќ, премиерно одиграна во Центарот за култура Илјантески Смок во Тетово. Двата главни ликови, од кои едниот припаѓа на македонската политичка десница, а другиот на левицата, глумат двајца пациенти кои поради големата омраза која постои меѓу нив, намерно се судруваат со возилата и на крај завршуваат во болничка соба, но лошата здравствена состојба не е причина да престане нивната нетрпеливост и понатаму и двајцата се натпреваруваат кој е попаметен, понадмокен и поголем патриот.
Тоа беше една слика и прилика од нашиот секојдневен живот, од све ова што ни се дешава у последниве, можем слободно да речем, 20 и кусур години, ама се надевам дека ете извлекува поука публикава, извлековме ние самите дефинитивно една поука која ќе ни биде една водилка во понатамошниот живот, да си бидеме ете така на некој начин по посмирени, да си реагираме по здраво на тоа што ни се случува околу и тоа што мислиме дека е добро да го прифатиме стварно дека е добро, а тоа што е лошо да го одбиеме на самиот старт. Мислам дека добро го пренесовме целата таа атмосфера и целото она како треба да се однесува и како не треба да се однесуваме. Која по раката која што сакавте да ги испратите преку оваа представа која што па сметам дека премногу грешки правевме и оваа представа баш ги детерминира тие грешки кои што мораме да ги поправиме што побаргу тоа подобро. За двајцата пациенти се грижи медицинска сестра која се обидува и да ги помири. Преку незиниот лик, писателот Недовик ја прикажува улогата на европјаните во нивните безуспешни обиди на помирување на народите од Балканот. Крајната порака доволно кажува. Никогаш во Европа, ако продолжиме вака, токму ова што се случува секој ден, ние го прикажавме на еден пародичен начин, на еден симпатичен преку комедија и преку голема сатира, да укажеме и на луѓето малку да поразмислиме, нели, како се однесуваме едни спрема други во ситуацијава сите македонци, сите државјани на оваа република. Не кажете конкретно за вашата улога после ковида, што бевте вие тука? Јас медицинската сестра бев. Меѓутоа, не само медицинската сестра која што со медикаменти ги лекува овие, откако ја сватив нивната вистинска состојба, зошто се доведени во болница и што со нив се случува, јас повеќе делував на нивната психа, работев на нивната рехабилитација за да се помират. Нажалост, не успеав. Режисер на представата е Мирко Видоевски, кој европјани има адаптирано за македонските политички случувања. И тој се појавува во представата во улога на американски дипломат, кој како што вели, делува со стапот, а не со морковот. И затоа ја направив оваа представа за да престанеме да се гледаме како непријатели, ние политичките противници. Едноставно да продолжиме да живееме како македонци, како сограѓани, како пријатели, роднини, што во последен момент се случува дури да не одиме на слави кај припадниците од другата страна, условно речено. И затоа сестрата на некој начин, значи им дава задачи. На посебен акцент удривме на тој дел, задачи за рехабилитација на пациентите, уствари за прилагодување на европскиот начин на живење. Меѓутоа тоа ништо не помага, па на крај мора да дојде оној булдужер дипломатот што во случајот сум јас. Европијан утре на 24 април ќе се представи пред скопската публика во драмскиот театар Скопје. Денес во Тетово се организираше семинар за надградување на практичното и теоретското знаење од боречката вештина нинџицу. Размената на искуства беше меѓу клубот Буџи Кантори од Тетово и Сдруженијето за боречки вештини Шкорпион 017 од Врање, Србија. Се работи за семинар по самоодбрана од Врање, значи додене сенсеј Ивица Мирчевски и направен семинар по самоодбрана. Да, овој клуб обстојува веќе повеќе години овде и може да членува без разлика на годините од најмал до нема старосна граница. Колку имате моментално членови? Па имамо до 10 членови, може и повеќе. Некои се редовни, некои така. Јас сум инаку бивш карате репрезентативец, но како љубител на источните боречки вештини се пронаоѓам себе си овде во оваа вештина, пред секоја воена вештина и не е само вештина за самоодбрана и не може да биде такмичарска. Теоретски сум добро навлезен во оваа вештина, значи доста имам прочитано литература, а сега изучувам практично. Оваа боречка вештина
потекнува уште од античка Кина, значи нејзините корени се, па после е префрлена со во Јапонија и таму опсојува веќе 10 години и нонстоп се усовршува и еволуира до ден денеш. И според мене е една од најинтелигентните борешки вештини во светот, најдобри, кои ја изучуваат и сите специјалци, вклучувајќи ги специјалните единици, значи од МОСАД, од СИА, од ФБИ, сите. Клубот работи со одредена програма на годишно ниво и тековна програма за идната година. Јас како секретар на клубот би сакал само да апелирам за што поголема масовност помеѓу младината, затоа што пред се ова е еден спорт кој го сведуваме на ниво на боречки вештини, на самоотбрана вештини и би сакале само да потенцираме дека програмата во што поскоро време ќе се организира семинар, посебно за лица од женски пол и за помлади лица, за да се расшири што е можно повише цела таја стратегија за самоотбрана, за помош, за самопомош и со таа програма би одели понатаму во идната година. Од физички аспект, најпрво би сакал да кажем и како професор во средно медицинско училиште, поентата е да се тргнат децата од компјутерите. Да ги тргнеме од тие нивни лежечки способности и што е можно помасовно, гледате, можем, има спортот, овој спортот овозможува вежби во сала, тука вежби во природа, пред се во природа има како дел од вештината и вежба во природа, снаоѓање во природа, значи што повише физичка активност, а дел од таа физичка активност е само одбрана со тоа што би се развила таа можност за одбрана и за себе и за најблиските. Јас сум дојден од Вранје, значи сум стар тетовчанец овде од Тетово. Мојот клуб, Удружењето за борилчки вештини Шкорпион 017 Вранје и секцијата за нинджицу Буџикан Тори Вранје е дојдена тука во Тетово по втор, можда и трет пат, да направиме еден семинар за нинджицу и да го пренесеме нинджицуто во Македонија, т.е. поточно во Тетово. Нинджицуто во Србија веќе подолго време се работи, иако не е толку познато, значи во денешно време, али се повеќе и повеќе зазема место и во единиците за специјални намени, и во војска, значи во обезбедување, така и во цивилство као за самоотбрана. Сега морам да кажам дека нинџицуто е много погодно за жени, за послаби поградба момци, затоа што се работа на некои витални тачки и ударите се малку понезгодни. Старостна година, значи, не постои. У принцип, по јапонските правила, значи, како што се изучувало во Будо, старостната година почнувала од 14 години, као зрелост, да ви се почнало да се работи. Ние имаме сега тука и програм да се работи со деца, буквално од 6 години, па до 77 години, значи, човек додека може. Не е физички тешко, брзо се учи, јазда е мало више обширно, али е доста интересантна. Ја развива интелигенцијата, креацијата и тоа. Јас сум Јован Петковиќ и долазам из Вранја, тренирам нинџицу, тренирам веќе 8 месеци. За мене е тоа живот, многу е волим. Учинила е од мене, направила пресвега болјег човека. Осеќам се другачије, здравије, весело. Увек сам насмејан, волим да тренирам. Долазим со свог сенсеја Ивицу, кога врло поштојам и он према нама е увек коректен и фер. Јас сам Матеја Цивкаровски, долазим из Вранје, тренирам нинџицу околу 8 месеци и више. Задоволен сам овом вештином затоа што е, поред ове вештине, она представлја и начин живота, кој можемо да се бавимо у свакодневно време и веома е корисна и за улицу и за свакодневни живот, затоа што се може применети на више аспекта. Ние сме декларирани како транзитна земја, ние не примаме бегалци како Германија или Шведска, затоа што на крајот на краиштата нивна цела да стигнат до Германија. Сепак спремни сме и да има нов бегалски бран, вели директорот на Центарот за управување со кризи Агрон Буџаку во неделното интервју на Радио Слободна Европа.
Kako centar za upravljanje sa krizi imamo odredena uloga, bih rekao, značajna u sistemu od na prevencije i na rano predupredovanje. A što se odnešava do požarite, simptoma stanova ili se požarite uopšto, ili se izazivani od čovječki od faktor ili od prirodne nepogode. U ovom slučaju se raboti za jedan period, kao što imavme relativno sušen period i suva treva, i tako da čovječkiот фактор традиционално кај нас во ова време припрема за насади и така натаму, во нашата, за жал, ниска свест се палат овие усеви од минатата година и тоа прозрокува пожари. Нашиот систем на центарот за управување со кризи е да ги спречи, да ги предупредува сите значени актори во ова. Затоа имавме голема помош од системот кој е веб базиран, така нареченот МакФис. Тоа е веб базиран систем каде што имаат пристапи граѓаните кои ги лоцира сите места кај што може да дојде до пожар и моменталните услови што се однесува до климата, до количината на врнежи и така натаму, што влијаат на опасноста на самите пожари и на опасноста од избивање пожар. Иначе, достапноста на МакФис системот, на веб базираниот, прво е кај граѓаните, а второ е кај сите институции, актери или надлежни секој во својата област за спречување и за гасење на пожарите. Целосното интервју на Радио Слободна Европа со директорот на Центарот за управување со кризи Агрон Буџаку ќе имате можност да го гледате денес на програмата на телевизија КИС со почеток во 19 часот. Денес имавме сончево време со умерена облачност, дуваше умерен до засилен ветер. Утринската температура се движеше од минус 2 до 2 степени, а дневната од 12 до 18 степени. Според прогнозата на Управата за хидрометеоролошки работи, времето утре ќе биде сончево, суво и потопло. Утринската температура ќе се движи од минус 1 до 5 степени, а дневната од 14 до 19 степени.